Нема да запрат задолжувањата на домашниот пазар, односно согласно календарот, Министерството за финансии ќе продолжи со аукции на државни хартии од вредност. Вчера преку аукција на 15 годишни државни обврзници со девизна клаузула, Министерството за финансии се задолжи со 15 милиони евра на домашниот пазар. Каматната стапка на обврзниците е 3,8%. Иако во предизборната кампања се да самоветуваше дека нема да има нови задолжувања на новата влада, само овој месец ја задолжи државата на домашен пазар за скоро 30 милиони евра преку три аукции на државни записи. Министерот за финансии Драган Тевдовски тврди дека на овој начин се обезбедува пониска цена на задолжување, односно помала каматна стапка. Најави дека за да се реализираат постојните расходи во буџетот за 2017 година, Министерството за финансии ќе го зголеми нето повлекувањето на државни хартии од вредност во наредниот период. Истовремено ќе се намали фреквенцијата на одржување аукции на државни хартии од вредност на два пати месечно. За да се реализираат постојните расходи во буџетот за 2017 година, Министерството за финансии ќе започне на домашниот пазар да повлекува поголеми износи од оние кои достасуваат, односно ќе се зголеми нето повлекувањето на државни хартии од вредност. Истовремено, Министерството за финансии ќе намали фреквенцијата на одржување на аукции на државни хартии од вредност на два пати месечно. Ова го правиме со намера да се потикне секундарното тргување со државни хартии од вредност, каде што ќе се јават инвеститори кои имаат потреба од ликвидни средства на покуси рочности од оние кои што ги нудат редовните аукции на државата. Паралелно, рече Тевдовски, се следат и состојбите на надворешниот пазар за евентуално да се издаде и евробврзница под најповолни услови за наредната 2018 година. Нашиот план е повеќе фокусиран како 2018 година да се покрива, бидејќи според задолжувањата кои што веќе се направени во 2018 година би требало да размислуваме на надворешно задолжување, кое што секако примарно е, значи во моментот кога да го направиме од аспект на цената што ќе ја платиме. Одлично е што меѓународните пазари еве во овој прв месец, односно од средината на мај, реагираат позитивно на стабилизирање на политичката состојба и на перспективите на македонската економија. Според календарот за аукции на Министерството за финансии, до крајот на годината се закажани уште 13 аукции на државни хартии од вредност.